Ке ми кажете прво што тоа е лошо во таа платформа, па после тоа ќе дебатираме. Даваме шанса, вели Заев одговарајќи на новинарско прашање во законодавниот дом. Заев потврди дека ќе се носи нов закон за јазици, кој треба да ја унапреди употребата на албанскиот јазик, при тоа уверувајќи дека тој ќе биде во рамки на уставот. Новата влада, според Заев, ќе работи на решавање на проблемот со името, а на крајот, за него ќе се изјаснат граѓаните на референдум. Апсолутно. Ке ми кажете прво што тоа е лошо во таа платформа, па после тоа ќе дебатирам. Дека единствена иднина има концептот на едно општество за сите. Точно е дека ќе има закон со кој што ќе се унапреди употребата на јазиците на албанската етничка заедница и на другите етнички заедници. Но тоа ќе биде согласно уставот и согласно практичната потреба на граѓаните албанци, но и на другите помалку бројни заедници. Точно е дека ќе бараме решение на проблемот што Грција го има со нашето уставно име. Но одлуките ќе ги носиме во консензус со опозицијата, а ќе станат конечни по референдум на кој што ќе се изјаснат граѓаните. Точно е дека ќе сториме се што можеме да ја унапредиме соработката со сите наши соседни земји, пред се во интерес на граѓаните на Македонија, секако почитувајќи го интересот и на нашите соседи. Државен интерес број 1 е да се одблокираат демократските процеси и Македонија конечно да добие институции што ќе работат со полн капацитет. Ја преземаме оврската да продолжиме со демократските процеси, со избор на нов председател на собранието на парламентот на Република Македонија и тоа токму одредот на оформеното и декларирано мнозинство кое што постои во парламентот. Заев потврди дека уставот, деловникот, законот, собранието ги дава сите можности мнозинството да избере председател на скали или негде на друго место и дека е прашање на време кога тоа ќе се направи, а отворени се сите можности. Верувајте дека тоа ќе го направиме во момент кога тоа ќе биде од секој аспект на уставно, законски, деловнички внимателно, пред се, уверувајќи дека има поддршката од сите партии.